До 9 февруари председателот Ѓорги Иванов треба да го довери мандатот за состав на владата на партијата што ќе направи мнозинство во собранието. Мандаторот пак во рокот 20 дена од денот на доверувањето на мандатот на собранието треба да му поднесе програма и да го предложи составот на владата за која пратениците ќе треба да гласаат. Иванов во неделата изјави дека ќе ги спочитува сите рокови за доделување на мандатот кои се предвидени во уставот. Джихадистите на ИСИС тврдат дека стојат за новогодишниот напад во ноќниот клуб Реина во Турција, во кој загинаа 39 лица. Како што јавува BBC, терористичката организација објавила сообштение во кое велат: «Војник херој го извршил масакарот за време на новогодишната прослава». Најмалку 6878 цивили загинале, а 12388 цивили биле ранети во борбите и нападите во Ирак во текот на 2016 година, соопштија од ООН. Во соопштението е наведено дека овие податоци не ги вклучуваат жртвите меѓу цивилите во западната провинција Анбар во текот на мај, јули, август и септември. Од ООН додаваа дека овие цифри мора да се сватат како апсолутен минимум, бидејќи мисијата не била во можност да ги потврди случаите на цивилни жртви во зоната на конфликти, како и на оние кои загинале поради недостиг на вода, храна, лекарства и здравствена нега.